Ацо Шопов во едно од неговите песни напиша: ако носиш нешто неизречено, нешто што те притиска и пече, закопај го во длабока тишина. Тишината сама ќе го рече. Но нашите поети овдека не се за да ја остават поезијата во тишина, туку тие се дојдени да ги кажат своите стихови на начин на кој што тие најдобро знаат. Ве поканувам да уживате на овој поетски слем и за почеток ги најавувам да еден по еден, нормално, не сите одеднаш да се појават тука, со своите стихови да не ги прочитаат Виктор Јакимовски, а по него Елена Пренџова и на крај Исто Кулчар. А потоа ќе најдеме и други. Пред да дојдат они, нешто многу битно за публиката, бидејќи се работи за поетски слем, а поетски слем не може да биде поетски слем ако нема публика и ако нема аплаузи. Затоа, секој поет од кој ќе настапи, ве молам за една бучава огромна за нив, затоа што само на тој начин ќе знаеме кој од нив бил најдобар. И се надам дека се потрудат да ќе бидат исклучително креативни во нивниот настап. Во ред, Виктор Јакимовски, повели. Добро вечер. Добро вечер, почитувана публика. Драги луѓенца кои издвоивте од вашето скапоцено време да дојдете да присуствувате и да бидете дел од овој наш поетски настап. Ви благодарам. Енигма стихови. Каде ли е скриена длабочината на невидливото? Каде ли остануваат стиховите недопеани? Стиховите скријани позади насмеаните лица, кои болат, не јадосуваат, а изморени се, исто толку колку што сме ние од нив. Не печат деновите без сонце, заледените стихови во контраефект не исполнуваат со неподнослива жештина. Не болат градите до саменоста, а сепак сме двајца. Едниот сум јас, а другиот моментално пишува песна. Песна за тајните стихови, кои секој автор ги таи, а не признава. Се згрчува таа помисла, му се кочат рамениците, дишењето му се забрзува. Устата под зината испушта нечуно о, го каменуваат гласовите, му распарчуваат душата, додека тој немокно се бори со собственото јас. Ви благодарам. Браво! Добро. Се слушаме? Да. Месецов, Афродита Николова, што ќе ја видите покасно, Исто Кулчар, што ќе го слушнете по мене и јас, отидовме во Белград на еден пријателски слем. И се дружевме официјално, неофицијално и меѓу другото го начекавме денот на нивната официјалниот дел на војската. И нормално, како секој ден на војската, државата си ја покажуваше она што располага како оружје и се што е нели дел од војската, и имаше многу бучава од авионите. И самите почнаа да разговараат дека всушност тоа и не е некоја голема бучава, дека тие искусиле една поинаква бучава пред неколку години, кој што ние ја памтиме и кој што беше дел од нивната историја, за жал малку непријатна. Кога се враќав навака, во автобусот напишав една песна што ја насловив Пакет од Америка. Пакет од Америка. Пристига пакет од Америка. Измазнете ги патиштата. Направете прегледност на небото, за да може еднаквоста, фино спакувана во тешка артилерија, глатко да ни пенетрира во атарот. Пристига пакет од Америка. Позачистете малку по домовите, за да не ги угушиме гостинските бомби со домашната прашина. Пристига пакет од Америка. На пакетот етикета Fragile. Знаете, треба внимателно со еднаквоста. Таа политички коректно е именувана како демократија.
Пристигна пакет од Америка. Америка ти даде се и сега си ништо. Тој Гинзберг го знае. Пристигна пакет од Америка. Return to sender. The sender has returned with anger, danger, made in the USA. Using strength and arms. With the arms I salute. Bang, bang! You're dead. Here you go. Your visa. Совршено решение за мојата илузиона балканска криза. Јо, добро вечер. Обично на вакви настани сите ги поздравуваат присутните. Ја овој пат ќе ги поздравам одсутните. Посебно сам да го поздравам, се надевам не овде. Сакам да го поздравам еден наш поет кој кога би бил рапер би бил многу лош и многу народ би го неќел. Но сега затоа што е поет и има напишано книга, стихозбирка, истиот тој народ го смета за голем уметник. Песната се вика Мојата Елиза. Напишана е во негов стил, значи као посветена е на него, али не станува збор за него во песната. 2 саат пополноќе на радио Скопје свири за Елиза. Мислам на тебе зашто твоето име исто така започнува на Ел. Не можам да заспиам, не можам заедно. Ми се прави грудка во грлото ко загорените колачи на мајка ти. Ги собирам вегите ко татко ти кога ќе го види Бранко на вести. Браво! Почнувам да го удирам дзидот ко Роки вреќата ко тој да е за нешто крив. Сакам да ти кажам те сакам, а не сакам да те повредам со тоа, не сакам исто заедно. Поради тоа беа сите мои љубоморни и нападни испади, ти се извинувам за нив. Сакам да ти пишувам песни кои ќе личат на Буковски, Гинзберг или Тихомир Јанчовски, да ми шеташ гола по соба и да ти кењам ради тоа, а ти да ме прашаш имаш проблем. А јас да ти кажам мојок само кењам. Сакам да ме скокоткаш, замараш, гњавиш, малтретираш и да ти се издеравам, брат, прекини, а во себе да мислам, продолжи те молам, немој никогаш да запреш. Сакам да ти го мазам гзот како мајка што си го мачка синчето со фактор кога одат на плажа во Љубаништа. Да ти ги гмечам бескрајно големите цицки кога да сум лик од American Pie. Да се лапаме дурнени отечат усните ко на том прстите кога ќе му падне прозор. Дурнени помодрат јазиците како модри патлиџани на пазар 60 денари кило. Да ми го дркаш курот ко да е спреј за графити цртање или шише шампањско ко што го тресе сањаво баш ме заболе од оздола па нагоре. Да ринам низ твојата пичка ко да барам нафта или откопувам Атлантида, да себеме како Джастин Тимберлейк и Мила Кунис во Friends with Benefits, како Чичко Кумплунк и швалерка Мушила во самоуништување, да те клецам на расклатениот писоар во машкото веце, да водиме љубов на меко облаче, облечени како Зевс и Хера, да го јаваш мојот тврд менјач слеш суџук, со гледало на таванот на нас на кое не гледам нас двајца, дур како Елена Ристеска или Калиопи врискаш од уживање, дур се дереш, стави ми го сиот како Сашко Коцев кога се заебаваше со синхронизација на Порники на новогодишниот стендап во Хард Рок, не знам кој го памти. Дур крцка креветот и не ни текнува дека потивко би било да сме доле на под. Дур ти го кинам љумферот ко грујо што сече црвена лента на отварањето на нова септичка јама во Поддржи конј. А ти се уште се клатиш зашто веќе ти се уарнило. Да ти отворам ко паштета со изминат рок или нов трговски центар и така да станеме првите деца со сексуално искуство во 8А одделение.
Изгледа дека никогаш нема ни да ме бациш, макар тоа да и блиц. Нема да ми пречи, се е добро кога е од тебе. Никогаш нема да те видам како гола свириш на твоето се уште не купено пијано, се уште заедно без акцент. А ти правиш разлика меѓу пијано и клавир, пошто си неписмена. Дур косата ти ги покрива надразнетите брадавици, дур ти се ежи кожата ко косата на шеги кога ќе го видат духот кој уствари е некој си криминалец. Изгледа дека по ова нема ни да ми дозволиш да те гледам. Ке ставиш ознака... Тестис, да. Ке ставиш ознака забрането гледање за ДЛ со црвено пречкртана слика од мене и мртовечка глава од озгора. Замислувам како заедно учиме за системот за размножување кај луѓето, тоа се правиме дека учиме, уствари ти гледаш во моите долги трепки и ги занемаруваш околните бубулици, а јас булјам во твоите сочни усни ко праските што ги јадам секое лето. Твоите меки цицки ко неквалитетните душеци од рекламите за Дормео. Замислувам како во некој друг свет ние двајца сме заљубени еден во друг, а двајцата се плашиме тоа да си го признаеме. Но таа слика веднаш ја заменува линк од YouTube. Но таа слика веднаш ја заменува суровата вистина дека ти никогаш кон мене нема да почувствуваш ни трошка од она што јас го чувствувам кон тебе. Фала. Значи, поетски слем, слободно бидете бучни. Да чуем уште еднаш за првите тројца. Добро. Следни тројца. Афродита Николова, Ѓоко Здравевски и Снежана Стојчевска. Афродита повели. Добре, да. Супер, фала. Здраво на сите. Смејата на медузата. Како да е лик од цртан филм. Секое движење и го знаеш. Треба да молчи додека го монтираш новото аудио врз нејзиниот глас. И тоа трае, и трае, и трае. Прво ги сечеш ноктите оти шкрипат со бес, лесно го тргаш карминот, кошулата до грло и ја чуваш закопчана, закопана е бемката под долната усна, устата е затворена под агол од 180 степени, тетоважите од тилот и се одлепени и други патриархални зборови врз забии се залепени. Но во тој твој затворен, неразвиен филм не еден, туку животите на многу жени се угнетени за законските акти да бидат подкрепени. Не. Ова не е феминизам, жени и мажи. Ова е феминизам, бунт против секојдневната мизогинија. На телевизија гледаме во деколте, а не се сепнуваме да слушнеме за дизрежираново CD, зашто плейбекот не го крие само гласот, туку и нејзиното право, па зарем не е во право кога ни вели: одреди ми ја цената на лицето, тетивите, крвта, трепките, ветви се твоите зборови, законски членови ко чадори во стршта, модриве бутови под сукни ги погледни, а не да чадиш Малбор за клиничките обреди над мојата матка. Мојата матка моја, јас мајка, кога сакам, сосема јасно, мојата матка не е цеден портокал размачкан под зитовите, графити се ситнат ко сито скината, сити сме сите од погани симити уста полна пена. Оти кога немам леп во стомаков и утринската мака може да ја снема. Или кога нејзиниот глас го нема во јавниот простор, не значи дека таа нема свое право. Јас во притвор, без прибор и приговор јадам тупаници, дури ти на секој звук паничиш да не те види некој како зад моите колкови коленичиш, но тогаш знае, јас сум надвор од себе и гледам дека гнасотијата под душекот е почиста од тебе.
Подобро во самица, отколку со денови да те дишам под тебе, но нека нели, криви ми се клетите гени ти даваат за право да ги третираш сите жени како дегени. Јас црна келија, јас своја својна, јас не освојувам, постојам и надвор од оваа келија, разликата разберја. Не ми треба ангел чувар, туку другар. Но кога поградиве грабаш како да се парчиња месо, помисли дека во друг живот ми ме викал сестро. Океј, ова го немам правено од трета средно, кога рецитирав денови од Кочураци. Така што постои шанса да се изрезивам сега. Лудобилја джез. Лебдев со радост на дете. Друго не ќам, друго и не барам. И се плашев ко темен таван, пак дете. Од себе се прашев. Ерос, Фобос, Танатос. Од две сестри деца. Сиве и Чуле. Братче и сестриче од Мариово. Цел живот се барале, никако не можеле да се најдат. Джезирам, кажувам гачки, се смејам, се кријам под кревет или зад врата. И таму молчам, се смејам. Се кикотам. Со дланка ја прикривам смејата, и се зверам, насмеам во табанот и чекам. Чекам да ме најдат. Телото памти се. Треба со денови да се седи мирен. Со затворени очи да се молчи. Треба малку по малку, трпеливо да се остри умот, да не му избега ниту еден јадеж под носот, ниту една морница по грбот, ниту една игра на нервот од врвот на главата до стапалата. Треба одстрана да се биде и да се набљудува. Без страст на навивач. Без суд. Без сврлен камен. Без лутина, но и без радост. Без копнеш. Туку така. Просту. Од просторот и времето надвор. И дури тогаш може да се почне. Оти телото памти се. И стравот на мајка ти дури. Додека си се превртувал во утробата. Фала. Месоница. Се разбудија одамна од сонувани страсти. Заспани па разбудени зверови урлаат, рикаат во утробава. Рацеве се почесто ми мирисаат на тебе. Чекорите сами не влечат. Јас кон тебе, ти кон мене.
На половина пат гризни ме од бутината. Страсно голтајки живо месо крваво. Распни ја потем оваа радост. Оти кога тогаш ке кулминира и ке боли. Пак. Баш како што знаеш дека сакам. Во овие зимски ноќи не спијам добро. И како да спијам со толку снег на трепките. Со раката си го прекривам носот и дишам. Дишам. Големи голтки сеќавања. Значи, тоа беше втората група. Ај сега вака малку. Ајде да ја прашам за овие тројица сега што ги слушнавте. Но не да ја прашам, туку да слушнам бучава од ваша страна. За Афродита Николова. Ѓоко. И Снежана. За сите тројица? Океј, следни тројица. Митко Гого, Ана Голеишка и Мартин Богатиновски. Митко, ајде. Фала Тоше, фала Телеграф, поздрав за присутните и евам како багер, а не сам Лазо Дългио и споделувам линкове на Фейсбук, а не сам отсутен, а тај бем до тама ако ми тропне ќе престанам и ќе си одам, мислам. Рили, илјао да нарама кошта што дојдек до тук. Лунатици, а сонот море. Шпанскиот караван остави црн печат на пасошот на младоста, а мртва ноќ со многу сенки остави шајка забодена во корите на мудроста. Улични погледи кои забрзано собираат јадови. Фиестата ја абсорбира секоја болка. Како ладни згради во сред лето и мисли паркирани како джип на угорница, се случили на верандата нешто онаа ноќ. Светлини ја сокрија приказната, предвидливоста и познатите мириси омеѓуваат. Нештата заминуваат од нас. Се будиме ли помеѓу звуците? Треперат ли пеперутки и ноти во нашите стомаци? Джагорот поминува низ кожата како војска мравки. Животот си игра со варијациите. Сакаме ли музиката да се протне длабоко во нас? Ги слушаме ли жиците како го кинат текот на нашите мисли? Пловидба во ноќните води, виртуелни споменици глумат мака. Меланхолијата се заменува со иницијација. На здравје! Продолжуваме. Продолжуваме со тропотот на распеаните души, со радоста на разиграните неба, со животот на напуштените глави, со лудоста на нашите живи, со мудроста на слепите опортунисти. Пребрзо пешачење, семафори, пароли, наплата за безжично летање. Златни игли се изгубени во нашето сено. Космичкиот појас почна да се расплетува како волнено топче пред очите на светот. Не, аглите се прекршуваат. Сенката ја покажува четвртата страна,
пладне е во душата, а на теренот, како фудбалери, чекаме да падне топка за да заиграме. За да заиграме еден нас против друг, еден против друг. Композиција од залутани чекори, заборавени стапки и избегнати дупки. Подскокнуваме во животот како исплашени зајци. Подскокнуваме. А зошто подскокнуваме? Подскокнуваме во животот во потрага. Подскокнуваме во животот во потрага по лавовското срце. Се креваме, па пак се спуштаме. Се празниме како барски чаши во потрага по кодовите бандеролите. Ја етикетираме нашата вистина со празно шише до профилот. Сонуваме будење, а се будиме во длабок сон. Да го промениме душекот за спиење исток. Да го промениме душекот за спиење исток. Оној факинг Дормео, да го промениме душекот за спиење. Не. Подобро да го промениме креветот, бе? Што викаш, а? Да го промениме креветот. Не. А бре, менувањето на совата би значело нов живот. Фала. Вау. Ти си во градот. Одам пешите наоѓам во вирчиња, во патчиња, во падната сладоледи на раскрсница, во еден здив те бојам со зеленото од семафорот, со синото од ретовизорите, од плукањето на тротоарите. Те шетам во себе како куче, како срце кој изгубило мапа. Гледам неуморни чевли на сите страни. Никаде станица, никаде постојка, само чекори во воздишка. Има дожд што чека чадори, а чадорите чекаат љубов да падне, паузата чека свето да огладне. Ние тие стрес, пилате стопки и вие што ми редите сопки, погледи со двогледи. Гледајте ме како ја истурам љубовта, како пропаднати црно-бели филмови, недоразвиени, зашто никој нема никој да листа албуми. Нема, си велам, да го трчам градот со новајките, ќе оставам да шепотиш. Ана, побарај ме. Добро вечер. Убивај. Роди се повторно на полна месечина и нахрани го ветерот со смрдеа на бебе. Отвори ја устата и почни да врескаш. Прекради се во ритмот на февруарската ноќ, кога безброј уморни глави не можат око да склопат од прегласните задоволства на мачките скитници. Наполни ги градите со оловен воздух и навлечи се на неговиот парфем како во црвен ноќен автобус, чија внатрешност убива на вкус со железо, создавајќи самагленост на стаклата и умот истовремено. Почни да живееш за да почнеш да умираш. Почни да пишуваш за да почнеш да убиваш. Повредувај ја земјата со своите нежни дланки и храни ги влекачите со туѓите тела, чии души спијат заробени во твојот подрум. Измислувај нови начини за одземање животи и крвави букви врежувај на поштенските сандачиња врз кои гордо блескаат згаснатите идентитети. Напиши им дека ги љубиш. Иако нивните души ги касапат малолетници во кабинетот по биологија во едно напуштено училиште, чии решетки подсетуваат на Хитлерова болница за еврејско здравје. Не заборавај, никогаш не треба да престанеш да убиваш. Фала. Како беше да го смениме душекот, креветот или собата? Веќе си знаете. Да ве чујам за Митко Гогов. За Дормео. Ана Голеишка. И Мартин. И нормално, сите тројца. Во ред. Тоа до сега беше првиот круг.